Ke čeka me da se na male sinče. I da li ke bide, a še vikaš. Da ne roze vola pa laža. Da ne, ne lažat samo sinče, a ti zamrzne me. Za usreda li? Za usreda, tako reče. Ama ke počeka me sinče, pa ke vide me. Ako gi na mala, dobro je. Ako ne, pa isto to. 10%. Malko je. Ама нема шо синче да правиме, они од тамо командат. Ние не можеме ништо да кажеме. Ние само ќе си траеме, синче ќе чекаме да намалат. Колку намалат толку, па кјар ќе има нешто. Нема да чекаме, бидејќи не се знае на која цена, на која вредност ќе се замрзат цените. Бидејќи најавено ќе се бира месец уназад. Врзо само на тоа ќе се направат пресметки и ќе се донесе конечна одлука. До ноември која цена ќе биде на одредени артикли, не на сите. И не пазарувам, ќе чекам, ама ќе видиме што ќе биде. Ако на мала тарно, ако не живи и здрави дете, колку има толку. Ама малку има, се што да правиме, ај кажи, како кажат така? Што да правиме, ние не може да диригираме таму. Они се решават, они прават. Ама толку, па ќар е. Ако нешто не даде, ако на мала нешто. Ја ќе чекам малку, а за другите не знам. Повише качиле, а помалку намалува. Значи, разликата е малку поголема.